Апсолутно, јас знам дека уште од првиот момент огромен број од граѓаните знаат дека ова е местенка, голем број од граѓаните знаат дека ова е само за да се спречи проектот вистината за Македонија и политичките бомби кои што беа, а сега денеска после ова онлайн буквално поврзување на доказните постапки на целиот овој процес и коментарите кои што доаѓаат преку медиумите, преку порталите, повеќе од јасно е дека се работи за монструозно смислена цел с некој да се спаси за да остане подолго на власт. Господинот Иван Николов е клиент на менувачница Пеон. Каде што работи, брат? И тука се разговара, добро, ако се во евра парите, што ќе правим? Во менувачница ќе ги смениш и ќе ги однесиш, ќе купиш цементо, бетон, железо, тоа е твое право. Таму се зборува колку милуваш ти пред Господ, тоа е меѓу тебе и Господ. Значи, тие делови се скинати овде. И буквално, кога ќе го изделкате ова, еве како изгледува за јавността. Но сега и на судот, јас гледам и на јавниот обвинител, му е повеќе од јасно што всушност овде било целта да се постигне преку сечењето на оваа видеоснимка и на тој начин презентирање во јавност.